Ја не гледам некаква промена, не можам да гледам у тебе избор дека нешто утре ден ќе промениш. Ако си изборал за Стентон дека е СДСМ-овска фирма и после доаѓаш на власт и у две години даваш на Стентон 32 тендери, Кучи гледно ти не сакаш ништо да промениш, сакаш само да додеш на власт и ти да бидеш на позиција да ги даваш тендерите, да оценуваш со вработувања. Body Gold. Февчо Екимовски како дојде до 200 станови, дали вие добивте некој стан? Види бодигулт. Не сум тука да го бранам Стефчо Екимовски. Ај ти наброј 200 луѓе на кои што би имал доверба да им ги даде становите. 200 твои близки луѓе. Тоа е прво. Втора работа. Специјално јавно обвинителство имаше. Кој што вршеше политички прогон. На кој што политички прогон беше најподложен. Покрај Груевски, Јанакиевски, Гордана Енкуловска, Сашо Миалков, кој беа таму други? како се каже од uh, Битола, Владимир Талески беше еден од најподложените на политички прогон беше Стеф Чекимус, затоа што отворено повикуваше на бојкот на референдумот. Отворено Патем. повикуваше на бојкот на референдумот да. и организираше кампања за бојкот на референдумот на Елисо Ајварден. Го апсеа, го тресеа и не најдоа ништо. Со цела да им се шеташе? Да, вака им се шеташе. Пред камери, у СЈО, обвинителство, у суд, вака им се шеташе. Стеше, со цела да е. И сега ти овде как глуп коментар даваш. Не и такви глупи коментари. <coughs> Инаку да Стефчо беше министр кај у влада на Пучковски не на Бранко Така е, така е. И Бранко Црвенковски мислам дека и на лична основа не го сака Стефчо Екимовски. Барем ја имам таков прифт. А, инако, што е многу, многу интересно, Стевче Акимовски со далеку, нели, помала партија, по членство, по број, без секојдневно повикување да се подпишува за него. Он, неговиот фейсбук, го користеше само за за да сообшти бројката која ше собра на подписи. За помалку од недела ден успеа да ги собере подписите. Овие две партии трябваше да влечат за уши, да пуштаат пораки да раководителите вработени во јавна администрација да носат 10 плюс членови и така натаму. Стефче Кимовски најдемократски си собра 10.000 подписи. Ова е голем удар. Да, бе. Иони, мислам, Стив, и они мислам дека многу се исплаши од тоа. си за... собра 10.000 подписи за 6 дена, поштено, без кампањи, без притисуци, без јавување по телефони, без притис... без како овчички таму, ништо. Да. За 6 дена, тука од студио, два, да. три преса, да. имаше една... Да, пресот го имаше за обшто на Карпош? Да, да, фейсбук статуси, за два, три панели, имаше, спаја. идете, подпишете се, ми треба поддршка, тоа еше тоа. Да. Стив, за шест дена Стив. Да. Левица си прави кампанче, нека да. си таму, и они си ги собра исто за 6 дена. Ова што и Макс исто. Ама знаеш што е интересно? Што вие ги собраа од народ, а овие да. ги собраа од партиско членство. Да. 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 Има разлика. Многу голема, голема, разлика. разлика има, затоа што тоа види се собра собра 10.000 подписи Макс, собра 10.000 подписи Стефче, собра Ванковска 10, Таравари собра а, Буер Османи собра. 1500 подписи има Вело Тоа се над 50 60000 потписи подписи веројатно за сите кандидати. Тоа упатува дека има огромен број на луѓе. Еве да не ги земеме овие на таравари на Османи затоа што се нели исто со голема поддршка и организација од партија. Да речеме дека се 40 луѓе. Тоа значи дека има голем број на, на македонски граѓани кои што сакаат сериозни темелни промени у држава и општество а што не гледаат излез од ситуацијата во истаблишмент партиите се сам да сами да Македонец има на прашање Мечка, ваше мислење моментално во оваа ситуација си Јагански или Пендаровски, кој помало за Македонија во вечер По мене се исти, истиот кандидат се, по мене. Значи, истиот кандидат. исто, исто си со, Ја, со, со таа раз... И 20 се професори. Со таа разлика што? Силјановска... А во време во какво што доаѓа во зголемени тензи во Европа и во све... и у светот и во Европа па и регионално мислам дека нема доволно искуство да практицира таква да практицира таква функција која што бидејќи никогаш не се занимавала со безбедносно сензитивни прашања Никад не се занимавала со државотворна политика никогаш не била во служба, никогаш не била дел од тие безбедносни процеси, што е многу важно, претсетало де факто ги има нај тие ги има овластување му со најголеми. Значи е врховен командант и така -ната. Мислам дека нема доволно искуство за да тера таква функција. Тоа што Силјановски би можел да биде одлична е да биде председател на Уставен суд. За председател на Уставен суд треба човек како Силјановска која што уздуши попреку го знае уставот ги знае сите правни начала одлично владее со материјата со, со правната наука владее одлично значи Силјановска е еден од, од најдобрите професори по право во Македонија тоа не може никој да го спори но не мислам дека она е а, а за на позицијата пресад Тој што треба да биде председател сега, е човек кој што разбира политика, кој што разбира безбедносна политика, геополитика, економија, а, кој што има искуство, институционално искуство, големо институционално искуство, кој што бил во допир со такви информации, знае како да ги искористи, да ги употреби и така над... Од тој аспект не мислам дека Гордан Силјанска е добар кандидат за председател. А за председател на Уставен суд, што според мене е поголема функција од председател на држава, а, мислам дека за председател на Уставен суд Силјановска е одличен, ако не е најдобар кадар од држава. Ама не за председател на држава. Види, у нас самата у интервјуто за канал 5 пред нели да се кандидира, кешто што наводно се мислеше се двоумеше сакала да талка, не знаела како ќе биде да следи изведување цело време и така натаму. Самата си кажа дека влегла наивно во во 2019-та во трка, не разбирајќи политика. Нас у моментов не треба човек што разбира политика, што разбира дипломатија, што разбира меѓународни односи, што Да бе, тоа е што разбира безбедност шо рече. Не, мислам дека е несериозно. Може би у Мирнодобски услови Силјановска би била добар кандидат за председател на државата, но сега кај што потенцијално можно да ни треба врховен командант, мислам дека Јакимовски би бил многу подобар избор од, од Силјановска. Што се однесува до до тоа што преска го начнав као тема, значи бројот на луѓе кои што излегува да се подпишат за други кандидати кои што не се отсадат, сами помрат, да по мене, јас сум на вистина пријатно изненаден и мислам дека тој е тој бран на промени кој што ќе доминира а, на овие избори и на наредните на македонската политичка сцена. Тоа се ние луѓе мислам дека ќе успеат овие нови партии, помали партии, не неестаблишмент партии, ќе мислам дека ќе успеат да ги мобилизираат луѓето да ВМРО и СДСМ бидат сериозно загрозени, да биде загрозена нивната позиција, да се намали бројот на пратеници и СДСМ и ВМРО да помене кои што ќе ги добиат, за да свата дека не можат тие две партии да продолжат како до сега. Односно, дека постои сериозна политичка конкуренција, луѓе со нови идеи, нови луѓе, луѓе со поинаква матрица, кои што нема да работат како што функционираше се во Македонија до сега тука ќе го спомнам. Стефче Екимовски, тука ќе споменам. Данел Арсовска, Максим Димитриевски, Димитар Апасијев со Левица. Значи, едноставно, ние добиваме альтернатива на лажната диктомија која што имавме 30 години у држава. Тоа е лажен бинарен избор, избор помеѓу нели помалото зло и едноставно гледаме дека тоа до сега не вроди со плод. Зашто? ВМРО ДПМН да знае дека ако не победи на вие, ќе победи на следните избори. Ако СДСМ сега отиде во опозиција, знае дека ако не победи на тие наредни, ќе победи на тие после тие избори. И они немаат никаква мотивација и желба да се поправат и да ги поправат грешките до сега што ги правиле и едноставно продолжуваат како до сега. Ние читавме 2019 2020 за огромни злоупотреби кои што ги правише СДСМ со вработување во јавната администрација. Денеска излегува СДСМ на прес, мислам дека беше, кажува дека Боби Угази Баба, Роначалникот потрошил 620.000 евра за привремени вработување. Па луѓе, сега ако предходно сте го тоа дека не чини, а сега доегеш на власт на локално ниво и го правиш истото, ја не гледам некаква промена, не можам да гледам у тебе избор дека нешто утре ден ќе промениш. Ако си зборал за Стентон дека е СДСМ-овска фирма и после доаѓаш на власт и у две години даваш на Стентон 32 тендери, очигледно ти не сакаш ништо да промениш, сакаш само да доеш на власт и ти да бидеш на позиција да ги даваш тендерите, да оценуваш со вработувања. Прашање за Мечко. исто. Ага. Имаш уште? Не, не, не. А. Дали е потровен некоја сколие или и претходно дипломатско искуство за да ја представаш Македонија во Њујорк? Таму модели си држави ги праќаат на искусните? Не. У Њујорк на искусните, ако мислиш на Обединети нации, не ги праќаат на искусните. Таму е Фарчковски. Не. На искусните ги праќаат оние кои кој што се у совет за безбедност. Таму да. Ама не и тие што се постојани представници на државите, не не се на искусните, туку се тие што немаат работа. Што немаат повеќе што да прават или ги носат или ги, ги делегираат тие кои што да речеме им викаат ај не замарај вишу партија секде е тоа у свет мислам у сите држави во свете, не досега оди на страна малку тие што не треба да се јавно во јавност тие се таму